Кога ќе им пишеш на два бона за песна? Имам пишано и ми рекој, ако можеш да бираш една супер мојк, која ќе биди? Поздрав, фамилија, јас сум Некекс, добро дофте во ново видео. Прво поздрав тоа, ојче, доколку сааш и теја се поздравам само до луку ме интереса со хештег Некекс, сум најака фамилија во Охрид, ај по широко, види вен, ама уште не сум стегна, сваќа шо ако се стегна, ме тоа е веќе друг. Значи, денеска правиме 69 прашања со Некекс. Иначе, ако изгледам малце црвен, тоа од мајца, ошо зрачи нешто од озгора. Од озгора, мајцава на мене. Ако сум црвен, тоа е заради шо одам на пешачење секој ден, на глупирање, не е тоа пешачење, тоа е глупирање. Така, да, ето, лупнете лайк на почеток уште од видеото, значи да не ве напоменувам по 100 пати, сваќате. А може видеото да нема 69 прашања заради тоа шо? Заради тоа шо, као тоа шо. Го ставив сторио пред 10 минути и не знам дали ќе имат баш шо на 69 прашања оригинални. Колку си висок? Прво прашање. Иначе нема да ви оставам као во типо на свегето на да ви испаднит као од Инстаграм, тоа гледате само така. Колку си висок? Висок сум 1,80 м. Отприлика 1,80 м, 1,85 м можно е, метар и каснат кебап. Зашто сме клошари? Пајт, така ни се сака, сваќаш на душа, во име се сулајме по улициве. Значи ти ние не знаеме што правиме, ојме. Замисли дека играме шах, веќе имаме изиграно 5 партија, секој победил 3 пати. Па прати, јас тебе ти давам шахмат. Чекај, заш 2 по 2 е 4, исто така и 2 плюс 2 е 4. Пазни тоа што 2 по 2. Дали некогаш си помислил да се откажиш од YouTube? Да, пред година и пол, затоа што снимав една, мислам година. Тоа отприлика година негде и играв една игра со као копач и сваќаш да се она од камен на камен и треба најгоре да поиш. Као, ме разбирате, не знам како се викаше таа овер. Имаше една таква игра и јас снимав тоа навечер играта за да јам преку ден видео да ставам и толку ми беше лоша светлината и толку бев нервозен заради тоа што едноставно сеѓате не може убо да снимам. На колку год се фати со првата женска? Со првата женска? На 3 години. Сварно, вие не вервите. Вие не вервите, ама на толку. Дали си глуп? Човек, ке има Некекс мрч. Да, наскоро Некекс као Некекс, не знам дали да пиши Некекс или пак да пишите имате овде балонче, кажете ви дали да пиши Некекс, ама отприлика дали Некекс, дали нешто све на кет сакаме да пиши, нешто мало изненадување, ете ке биде. Појма неам, ке смислиме. Со кој македонски јутубер не би снимал заедничко видео? Па шо знам, сите ми се окей, заето на не можам да кажам лошо за некој, затоа што тој исти од некој нема лошо за мене кажано. Доколку мене некој ми каже лошо, тоа ши јас лошо, би кажал така да зеам да те поминам или да поминам да те зеам. Ела, помини, земи ме. Зашо јас ако тргнам по тебе, значи ќе те скинам. Што би правил ако си заедно во затвор со тетка Сус? Би ја погалил, искрено са, да не се лажиме, сваќаш, би ја погалил. Дали имаш пробано да возиш кола? Да, и ту... Сеја беше пред колку прилика, мислам зимава дека беше. Да, јануари то беше, она, ке се лупневме, значи, јас сум толку глуп. Како се пушташ на женски? И викам, ке истам мастика. Мастика ке ти истам, сваќаш, и тоа е тоа, така е, знај дека не ми мирисат уста. Која ќе ми има во видео оценување на фанови? Не, тој серијал нема веќе да го имат заради тоа што некои луѓе не знаат да сватат што е тоа шала, што е кажано на шала. Дали ќе снимаш видео каде ќе се јавуваш на фанови? Да, ќе има цеа од на први тоа што ќе го имат. Кога сторитајм? Сторитајм кога сакате? Кога сакате за се што сакате ќе ви кажам. Кога ти е роден ден? 17.12.2002. Ајте свети кажав, што сакаш пој? Ако не си јутубер, шо би сакал да бидеш? Вака, значи, јас сушам мал, имав некој сон и нешто ми бев... Сав да бидам као каратист нешто. Значи, каратист Некекс. После тоа сав да бидам фудбалер, па пилот сакав да бидам, значи, да летам накрај испадна вошка. Ке има лимита во Битола? Да, после карантинов мора да ги поминиме, ако ништо друго, 90%, аја, не мора да биде 90%, 60 или 50% од градојве. Ако си женско на 24-7, дали би се ебил со Некекс? Па на Некекс на прва ке му дам, сваќаш. Дали би снимал видео со девојка ти во скоро време? Да, попитам на мојата... Опитам, шо е тоа, опитам. Многу си креативен, нешти. Колку букви има у бројот 69? Не знам шо кажав. Колку години си? Сега ќе полнам 13. Кој повервидува, мислам, ако можеш да бираш една супер мојк,
која ќе биде? Уф, да бидам невидлив. Јас мислам дефинитивно да бидам невидлив, затоа што седете, можам да ограбам банка, можам да ги зезам луѓево, можам пренко и за на YouTube да снимам. Како ќе ме гледате вие тоаш? Дали би сад кажал од YouTube за пари голема сума, на пример 500 евра? 500 евра може да ги заработиш. 15.000 евра, 20, па не во толку скоро време би ги заработил. Знаят дома ти дексицвер? Како да не знаят? Јас им викам, јас сум од Никиксвен, сваќаш и најнаш, значи нема да не знаят. Кај попрво би правил митап, Кочани или Струмица? Па шо знам? Кај ги имат појке луѓето, сваќаш, ако се појке заинтересирани за Кочани, би правил Кочани, оти да не. Што е постаро, јајцето или кокошката? Никикс. Која ќе оценуваш изглед на твои фанови? Одговорив дека топајки ќе немат затоа што луѓе во кај нас дефинитивно не знаат да сватат ништо. Праска или цреш? Па праска, праска, појте некако ме палит то. Ама за јадење мислам. Дали имаш женска и не кажувај како се вика? Можам да имам една, можам да имам две, можам да имам и 5 и 10 и 69. Така да не знам от... и да сааш да ти го кажам, јас име во не знам која да ти ја кажам, брат. Кога ќе доаѓаш Струмица, ако не доаѓаш, ќе треба ја во Охрид идам. За тебе ќе полетам, значи не од овде до Струмица. За тебе ќе полетам до дворон мој. До колку субс ти е целта на YouTube? Прати, сега ми е целта мене да одам на пример шо појки појки, така, зошо ако можам, зошо а не би то. Ама целта ми беше на пример до 500 до 1000. Колку време и на YouTube. Колку време сум на YouTube? Од прилика 2,5 години. За 2,5 години мислам дека е окей кога пукна каналов и дознае многу луѓе. Која ти е омилена боја? Омилена боја имат појке. Црвена, лилава? Дали некогаш си пробал цигара? Кога ќе им пишеш на два бона за песна? На два бона за песна имам пишано и ми рекоја ке размислиме. Во скоро време... колку лажни вести, значи. На колку години ти била првата женска? Првата женска 11, 12 и 13 години од прилика тука така. Каде си запишан? Запишан сум овде на мониторов. Е. Са не знам како гледате вие, ама не ме интересира. Важно гледавте. Така. Лайкнете, сабскрајбете, застанете. Ник сум најака фамилија во Охрид. Ај пошироко. А ние се гледаме во следно видео. Ра па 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 и ра.